Љубица Џунић од Оранското Црничани одгледува брокула, зеленчук кој во последните години се повеќе се конзумира од страна на потрошувачите во здравата исхрана. Вели дека од 12 декари производство ќе го прошири на околу 2 хектари, бидејќи од година во година расте побарувачката за овој зеленчук. До пред да, 2 години, значи одгледував и други култури. Меѓутоа, сватив дека мораме да се ориентираме кон професионално производство на една култура, бидејќи усовршувањето и стекнатото искуство многу влијаат на профитабилноста на производството. Во едно од откупно-дистрибутивните центри велат дека зеленчукот и овошјето од Македонија, за да бидат конкурентни на пазарите во Европската Унија, потребни се нов и заеднички асортиман, нова технологија и нови форми на земјоделско организирање. Нашите луѓе треба комплетно ова традиционалното производство со тие традиционални видови домати да се замени со нови видови што се поотпорни и што се барат на пазарот. Нашата домата, за пример да ви кажем, трпи транспорт до Белград или до Загреб и до таму не се расипува, бидејќи тоа е таков видот. Значи, има нови видови што се продаваат, што се нудат од производители на семиња, кои се многу поотпорни, кои дават поголем принос по хектар. Земјоделството во БДП учества со 13%, што укажува дека овој сектор е сериозен чинител во вкупното производство. Виното, тутунот, грозијето, праските, пиперот и доматот се уште најбарани на традиционалните соседни пазари и земите во Европската Унија.